Петер Хантке синоќа ја прими Нобеловата награда за литература, го подели Балканот и одново ги оживеа сенките на минатото. Бојкотот на церемонијата на шесте балкански земји, на кои се приклучи и Македонија, ги доби првите политички реперкусии за земјава. Српскиот председател Вучич, кој Хантке го доживува како српски великан, упати директна и помалку контроверзна порака до македонската влада. Особено по образложението на министерот Димитров дека отсутството на Македонија во Стокхолм е чин на спротивставување на негирањето на геноцидот. Изненаден сам образложењима луѓе из Северна Македонија, али како бих вам рекао, свако нек ради свој посао. Нек они раде свој посао и показали су Србима у Северна Македонија како и за кога треба да се определи, како и за кога треба да гласају. Мислим да то нихов проблем много веќе него наш. Со пораката на Вучич, Македонија практично се најде меѓу два огна од како вчера. Косовскиот министер за надворешни пацоли изрази јавна благодарност до Димитров. Синокешното доделување на наградата на австрискиот Нобеловец го бойкотира и Косово, Албанија, Босна, Хрватска и Турција, а церемонијата во Стокхолм мина со протести против одлуката на Нобеловиот комитет. Чинот на незадоволство кулминираше, но покрена и многу контроверзија од како шведската лекарка Кристине Доктаре во свое име ја врати Нобеловата награда за мирот 88-та како дел од колективот мировници на Обединетите нации. Седумдесет и 77-годишниот Хантке е драмски писател, романсиер и поет кој за време на војните во екс-Југославија отворено го негираше геноцидот во Босна и јавно го подржуваше режимот на Милошевиќ, на чиј погреб одржа и говор.